Колегата Самка Ибрямовски, меѓутоа во конкретниот случај ние имаме еден голем проблем, кој што нормално, бидејќи не сте од Штип, а често доаѓате во Штип, може и да не го знаете. Имено за што се работи? Општина Штип, односно јавното претпријатие Исар, има еден голем проблем со еден кредит земан од Леап, мислам дека е, и над 2 милиона евра има обврска комуналното претпријатие, како заштита, да речем, или доверител се јавува општината Штип, а со камати и повеќе од 2 милиони евра. И тој стои. Се враќаше еден одреден период, не сакам да споменувам имиња, кој враќал, кој не враќал, меѓутоа општина Штип го има. Ако се реализира тој кредит, а треба да ја прати динамиката и да има реализација на средствата, односно ануитетите плаќање кон Министерството за финансии, ќе се стави под знак прашалник работата на цела општина Штип. И од таа причина бараме помош од централниот буџет за реализација на вакви проекти, кога јавното претпријатие не си ја реализира својата работа која што треба да ја реализира. Не го отварав досега ова прашање, меѓутоа, еве, очигледно дека кога спомнавме веќе, ќе треба да продискутираме за ова, а и да проба и Министерството за финансии да си наплати одредени средства, затоа што нивна обврска е да ги реализираат тие средства. Благодарам. Втора реплика, Самка Ибрямовски.